Bravo, bravo. Ja sam Tanja. Danes pa protiv trening za vaše to, vaše zadnje, vaše danoza. Vnatrašnji in odporečni muskuli se nadam, da vi se dopadne. Trening od 10 minuti i spremete se za gorenje reakcija. Za ovaj trening možete da uzimete te ilovi, edne, vaša odluka. Idemo. Kako squat i posle toga dosime nogata vo lunge pozicija. Squat kada što desnata noga je stavena na prstite, potprena na prstite, a levata je cijelosnost na podot. Znači, se spuštame nadove sa tijelotom, posle toga dođemo u lunge pozicija. Spuštame gravite srceta nadove i lunge. Ja nosim nogata pozadi. Odlično. Idemo ušte jednoška. Siga. Iza ta bižba je pravi meso. Levata noga. Levata noga se navanja na prsti. Se spuštava nadove. I ja nosim levata noga pozadi. Ako vi je teško sa tigovi, normalno možete da gdje ostavite. Oni je majki što si se sa mišinja. Ako ima dvuki po stomaku, posebno po dolnija del od stomaka, podobro je da ne koriste težinu. Odlično. Se spuštame. Možete da ga pravite vježbite pobavno. Evi, pobrzo, vaša odluka, imamo još da. Dve. Posljedan pat. Odlično. Postavamo jednu tek. I dođame po, evi bez tek. I dođame po squat i zakrivame. Super. Odlično. Drago mi je što ste se motivirale. Što ga stisnete kopčeta za play, za da ga gledate ovo video. To je najbitnije od čekio za motivacija. Verujem da kako ga počete da vježbate, ki bude mnogo kolesna. Toga se spojimo va motivacijata za da izdržite do kraj. No, idealno. 10 minuti se ništa od našeto vreme. I kako što često povturujem je дека треба секогаш да се покорувате време за вас. Вдишете и дишете, мала пауза. Сега идаме странично. И кога ќе бидеме да ставаме ногата, може да исто така ногата да ја дигнете. За поголема активација на вашиот стомак. Може да дојдете и да направите джамп. За тие што се сакаат повеќе кардио, секаде дозволена модификација. Ќе издржиме заедно во овој тренинг. Заедно ќе се мотивираме. Слободно можете да коментирате да ме од под ова видео, што ви се допаѓа, што сакате. Многу ми интересира како го поминувате денот, идеме од другата страна. Колку се посветувате, ми интересира, колку се посветувате за себе, за својата личност. Не мислам тука само за тренинг, туку за вас, за вашиот дух, за вашето тело, та нека биде тоа и масажа, маникюр, колку време војувате
вашиот ден за сега. Реално бидејќи јас сум сега послободна. Одвојувам доста. Но и преходно гледав секогаш да имам доволно време за себе, затоа што како што кажува, здраво дух, здраво тело. Сега, тигаме едната нога, па другата. Едната нога можете да ја дигнете странично, погоре, или пониско, зависност од вашата физичка кондиција. Затоа што ако одвојувате време за себе си, тогаш ќе се чувствувате секогаш позитивно, секогаш среќно. Ако вие сте среќни, ќе видат и другите луѓе околу вас среќни. Запамтете го тоа. Затоа што не можете да ширите позитивност, ако сте несредни во себе. Идеме още 4, 3, 2, 1, одлично. Можете тело да го земете или не. Идеме од едната страна, спуштени малце во склон позиција, надава со нозете, за повеќе активација да чувствуваме. Идеме од едната страна, другата страна. Одлично, дишете, стишете. Уште 10 секунди. Не се кривајте, ќе издржиме заедно. 5, 4, 3, 2, 1. Супер! Идеме. Сумерување. Акреваме. Десната, левата нога, десната, па левата. Се разбира, можете столче или дзидот да го користите како помошно средство. Ако имате проблем со балансот, можете да видите исто така во една точка. Веќе ги чувствувам моите тонзи и задни. А почовите се потам. И овие вежби се сеат во текот на мојата време, да си овие се кардио за мене. Одлично, дајдеме дове. Ја креваме десната нога и спуштаме. Не мора супер високо да ја кревате, доволно е половично. Правиме 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, еден сега, ротациони кругови на напред. И се знае што следува. После ротационите кругови на напред, следува на назад. 5, 4, 3, 2, 1. Ја спуштете ногата, идеме на назад. Ке издржиме. Не размислувајте на болката, идеме уште 3, 2, 1, мали пулсации, остануваат уште 10 секунди, 10 секунди се ништо. Не размислувајте на болката, размислете дека ќе успеете. 5, 4, 3, 2, 1, одлично. Одлична вежба за надворешните мускули на ногата, идеме исто. Креваме, спуштаме. Ногата може да биде, стапалото може да биде со флексија напред. Напред.
на напреца тоа, мислам дека се чувствува поголема болка на ногата. Идеме 10, 9, 8. Можете да се спуштите цела снага вас, повеќе ви одговара, да земете книга, да се уклучите нека добра музика или серија. Тога ја правите оваа вежба. 5, 4, 3, 2, 1. Идеме ротационни движења на напред. Да изгориме оваа нога со оваа последна вежба. Ке издржиме заедно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ја чувствувам и на назад сега. Ја чувствувам истата болка. Немој да мислите дека не ги чувствувам болките. Се надградувам и самата себе си секој тренинг заедно со вас додека вежбам. 5, 4, 3, 2, 1. Пусаци. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ова беше добро. Така да, се радам дека ви се допадна тренингот. И останете здрави и живи. Грижете се за вашиот дух и вашето тело. И се гледаме во наредно видео. И не заборавајте да го абонирате овој канал, мојот канал. И да го лајкнете ова видео. Чао!